Makedonija, ovoj pat se brani so glasačko to lišće na 21. april, a potoa i na 5. maj. Zato što ova nese obični izbori, zato što ova vlast udri po temelite na našata zajednička kuća, po našio dom, počna da ruši del po del od ona što so generaciji beše gradeno. Sruši jedan temel, nagriza drug, počna so rušenje na dnevnata soba, gi razniša gredite, a krovot, krovot koga togaške padne vrst seto ova. Во меѓувремени велат, седете внатре, безбедни сте. Иако сите добро знаете дека не е така. Затоа, добри луѓе, ова мора да престане. Мора да се спротиставиме на ова рушење, зашто ни го взема нашиот дом, кој не е само наше право, туку и наша обврска. Затоа, овој пат Македонија се брани на овие избори со гласачко ливче. Оваа кампања го потврди сето она што го говоревме за заевизмот, за црнилата кои тој заевизм ги донесе. Тотаму дојде работата што истрчаа на избори без визија. На нивните митинзи, освен по некоја нарачана фалва, некој хвалоспев, тук таму некоја поетска изведба и лош хумор од Пендаровски Стево, нема да чуете ништо конкретно. Па тоа е подценување на собствениот народ. Да го видите на билборди со она насмевка и со позадина на народ, замислете, позадина на народ кој што е затемнен, со заматени лица, бидејќи нели Пендаровски Стево, по примерот на тој кој што го номинираше Зоран Заев, бил најважен. Сето друго е помалку важно. Од Пендаровски Стево наместо визија, ќе чуете бачила, сурати, пред очи да не му излегувале луѓето ако не поведел, па луѓето ги нарекува со оној збор кој што ми е и непријатно да го споменам овде, а од Заев, што можете да слушнете ново? Се и заслушавме, нема што ново да слушнеме. Освен некоја неразбирлива дилема, како на пример она, дали мрчењето било македонски или струмички, да речеме. Демек едното е поразлично од другото. Ако га ќе помине, сето тоа ќе удри по некоја песна на некој лош ангелски на площадите. Но позитивното е што се виде дека и Заев Зоран и Пендаровски Стево се празни политичари.